Денеска во Кичево ќе разговараме за досега сработените проекти и оние кои што градот има потреба да ги случи како да ги доживе како остварување во следниот период. Она што ни е важно е што 2006 година наследивме бројка во Заводот за вработување од 8000 вработени лица, а денеска 2016 имаме 9500 вработени граѓани на општина Кичево, што покажува една тенденција на зголемено вработување. Делумно за тоа заслужна е и странската инвестиција, американската Key Safety Systems, која што во моментов има 500 вработувања и очекуваме следната година да стигне до бројката од 1000 вработени. 25 години во градот се збореше само за затворени фабрики, посебно во време на транзицијата на Социјалдемократскиот сојуз, а сега имаме за прв пат странска инвестиција и се надеваме дека тој тренд ќе го продолжиме. И 25 години се збореше за автопатот Кичево-Охрид, а сега за прв пат ВМРО-ДПМНЕ како владеачка партија и коалицијата го работат овој важен инфраструктурен проект и сигурни сме дека во следниот период и другите патни правци ќе дојдат на ред да бидат приоритет за нивно инфраструктурно подобрување.